А сега ќе почнеме со првиот час за предшколска возраст. Кој што јаде зеленчук, здрав е како дрен. Треба да се јаде по ред секој ден. Кој што јаде зеленчук, здрав е како дрен. Треба да се јаде по ред секој ден. Добро утро, Лука. Добро утро, Марија. Добро утро. Добро утро, драги дечиња. Добро ни дојдовте. Добро ве најдов. Јас сум учителка Анита, доаѓам од градинката 8 март. Само ќе ве замолам да се дезинфицираме сите. Во ред. Како што е редот. Како што е редот. Бум, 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 бум. Благодарам, Лука. Ви благодарам. Чисти рачиња. Токму така. Можеме да почнеме. Можеме да започнеме. Можеме. Лука, Да. дали ти мене ме слушна јас сега кога влегов тука? Зашто пеев? За здрава храна. Да. Така. Што спомнав? Зеленчук. Така е. Така, ние тука имаме денес во нашата училница една корпа со зеленчук, разновиден. Вие јадете? Да. Да. Јас обожувам зеленчук. И јас обожувам зеленчук. Да, да. Претпоставувам, дечиња, дека и вие дома сакате зеленчук, мама да ви излупи, но што треба да знаеме? Дека најпрво зеленчукот треба да го измиеме. Да го измиеме. Измиеме, така, дечиња. Најпрво да го измиеме, потоа да го излупиме, некој се вари, некој може и свеж да го консумираме, така. Така е. Е, сега јас сакам нешто да ви прочитам од мојата сликовница која се вика Зеленчукова градина. А и вие, дечиња, слушајте ме. Што можеме од зеленчукот да направиме? Пролетна салата од ран зеленчук. Во градината на детската градинка имаше ран зеленчук. Зелена марула, младо кромитче, младо лукче, ротквици и други зеленчуци. Марта од градината откорна едно младо лукче и го исправи нагоре со коренчето, па рече: „Лукчето има бушава коса, мало главче и долго тело како стапче. А вие, зелени ливчиња, му се рачиња и ноџиња, но лукчето си има и братче, кој се вика младо кромитче.“ Марта и Марко во корпата ставија неколку млади лукчиња, кромитче, бушава марула и неколку ротквици. Но пред да ги стават во чинијата, знаат што треба да прават. Прво треба добро да се измие зеленчукот, бидејќи тие растат во земја, под и над земјата. Затоа под млаз вода, лист по лист, секој лист мора да е чист. Неколку листа зелена марула, неколку перца лук, кромит и ротквица, се заедно исечкани, во чинија си направија пролетна салата. Со масло и малку сол ја зачинија и двајцата слатко си се вкусија со пролетната салата. Ви се допадна, другарчиња? Да, вам, Лука и Марија? Да, да. И вие би посакале, верувам, дека некоја убава свежа салатичка да пробаме, така? Е, денеска сакам сега малку да си поиграме нешто. Сте си играле ли вие кога ги врзуваме очите со марама и да го погодиме предметот? Сега денеска имаме зеленчук, да. Кој би сакал од вас денеска? Па Марија, сакаш ти или јас? Сакам. Ајде, оди, Марија. Ајде. Да? Ајде, може. Но, бидејќи нема денес да ги врземе очињата, Марија ќе ја замолиме да ги затвори очињата. А јас и Лука ќе се договориме што ќе дадеме да погодува. Дојди, Лука. Марија, ти мижи, немој да гледаш. Мижам, мижам. Што да дадеме, Лука? Што? Да дадеме. Избери. Избери ти нешто. Ајде. Уф, уф, уф. Да видиме Марија дали ќе го погоди. Марија, спремна си? Да. Ајде. Повели. Пипни со рачињата. Што забележуваш? Ова е младо кромитче. Браво. Браво. Да? Да. Добре. Браво. Дали би сакала уште нешто друго да погодиш? А, може. Може? Да. Ајде, Лука, ајде да видиме што ти дадеме, ти дадеме, ти дадеме. Избери што сакаш. Потешко да се погоди. Потешко? А, ајде, ова дај го. Лука, па јас редовно јадам зеленчук. Да? Да, Марија, знам дека ќе биде многу тешко и за мене да ти дадам нешто што нема да го знаеш. Ова е брокула. Оу. Не, карфиол. Да. Да, браво, браво. Браво. Јадеме ние сите зеленчук и да повториме што треба да знаеме, Марија, за зеленчукот. Дека треба редовно да го миеме. Најпрво да ги измиеме рацете, рачињата, токму така. Потоа да го измиеме зеленчукот и потоа, ако сакаме да го исечкаме, го сечкаме по желба и, да, и правиме салата. И правиме убава пролетна салата. Сега би сакале ли вие заедно ние нешто да подготвиме? Јас тука донесов веќе подготвена салата, убаво измиена, значи, што е ова? Морковче. Морковче. Марула. Марула. И свежа краставичка, да. Е, сега имаме тука чинички. Сакате и вие да се приклучите да направиме нешто убавко од овие намирници? Ајде, да, да, да. Еве ќе ви дадам по една чинија. Благодарам. Така. Сега како да направиме овде вака? Овие можеме да ги преместиме. Е, така. Еве го ова со овде. Тоа може да тргнеме. Е, вака сите. Е, сега, бидејќи мора да внимаваме. Имаме помош малку. Вака да направиме. Можеме да замислиме дека од марулата да направиме косичка. Косичка. Да. Косичка. Нели? Ајде. Ајде да направиме. Но. Бушава косичка. Бушава, да, косичка, бидејќи знаеме дека марулата е бушава. Бушава. Да. Опа. Браво, Лука. Еве, ќе мене малце поразлична фризура. Одлично, ајде Марија да направи. Со афро фризура. Со афро фризура. А и вие, дечиња, дома со вашите родители, со баба, можете истото да го направите заедно. Да. Во вашите домови. По желба што сакате, што сакате да вкусите. Следно очи. Следно очи ќе му ставиме на ликот. Еве. Да. Очиња. Мораме да внимаваме. Еве, Лука, јас вака веќе ќе ти ставам тука. Супер. Само ова. Ајде, дајте ми уште едно. Повели. Оп. Уште едно оче. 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 Око. Опа, е, повели. Благодарам. Јас мислам дека сите три... Ова е многу интересно, ова може сите дома да си го подготвите. Така. Сите три, Многу е забавно. лица ќе бидат различни. Така. Во тоа сум 100% сигурен. Да. Еве, сега на Марија ќе дадеме прво таја да го направи ликот, да видиме како таја го осмисли ликот. И после, од кога ќе ги направите овие ликови, можете да си ги изедете. Може, бидејќи е здрава да. храна и Токму така. Ставиме една устичка. Браво, Марија. Јас имам. Ма не ставај, Марија, тажна уста. Стави насмеана, така. Насмеана уста. Сите ликови ќе бидат насмеани. Така. Оп. Зеленчуковата градина е богата со многу разновиден зеленчук и тој е многу корисен. Затоа, дечиња, често, секојдневно консумирајте, јадете, бидејќи тој има многу витамини, многу е здраво и, како велиме, здрава храна за детство без мана. Еве сега, Лука, и јас ќе ставам една устичка. Одлично. И едно мало носенце. О, не заборавивме нос. Да. Да. Нашите салатички се веќе. Јас имам идеја, смеам од ова? Може, може, слободно. Може нос. Слободно, слободно. За нос. А вака. Е, јас ќе си ставам така. И ти? Браво. Имаме, значи, најразновиден зеленчук кој што можеме најразлично да го комбинираме, најразлично да го подготвуваме, но да не заборавиме претходно да го измиеме и свежо да го направиме. Значи, еве, другарчиња, пробајте и вие дома со мама, баба, заедно да подготвите вкусно. Можам да ви предложам и со пластелинче да си направите различен зеленчук, како што ги имаме тука морковчето, зелката. Значи, имаме најразновидни активности кои што можеме, значи, во текот на денот да ги направиме дома, а и тука ние. Да. Одлично, да. Одлично. Би сакала, значи, нешто да ме прашаш, Лука? Да, јас токму што сакав да ве прашам, учителке. Така. Дали може да ги погодиме овие зеленчуци? Како се викаат? Да. Да. Бидејќи вака кога ќе ги фатам, вистински кога ќе ги видам, така, ми е лесно, но кога ќе ги видам на слика ми е малку потешко. Малку ти е потешко? Да. Потешко. Да. Дали, Марија, знаеш ти кој зеленчук е ова? Да, со ситни топчиња внатре. Грашок. Лука, сега запомни. Значи, ова е грашок. Грашокот, така. Добро. А видите колку насмеан лик. Тоа е младото Кромитче. Кромитче, така. Овде ни е претставен како, инаку знае тоа малку да налуткува, али е слатко. Тоа е лесно, тоа е морков. Морковче. Ова? Уф. Уф, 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 уф. Помогнам, сакаш? Може, може да ми помогнеш. Лук. Лук. О, како мене, Лука. Е, Лука! Браво! Лука. Лука. И ова е лукче. Лукче. А видете оваа колку е, а? Колку е разделено. Со кошули 300. 300. Што имаше кошули 300? А, зелката, зелката, така, зелката има кошули 300. Секоја крие по нешто во нејзе. И ова е? Тоа е модар патлиџан. Така, браво, Лука. Леле, колку е убаво кога дечињата ги препознаваат и ги именуваат правилно зеленчукот од зеленчуковата градина. Навистина сум пресреќна што навистина вие денеска научивте кој зеленчук и за што е тој користен. И на нас ни е многу мило. Така. Јас се чувствувам многу убаво и сега кога ќе си отидам после ТВ училница, ќе си направам една убава салата. Салата. Леле, така? Да. Баш ме А претпоставувам дека и нашите гледачи ќе направат денеска една убава и свежа салата. И нашите дечиња истото тоа ќе го направат. А сега би сакале да ја слушнеме песничката за здравата храна за детство без мана, каде што таму има брокула, рокула, марула со крила. Со крила! Така е.